што amare partnerja kate te hajlova amen šukar. Здраво на сите, добре дојдовте. Навистина ме радува што еве ние успеавме да го изорганизираме овој настан и после два пати одложување поради временските услови, но немаше да ја почувствуваме потребата од топол дом за секое дете ако не се смрзнеме тука денес. Некако, еве, и времето ни послужи, нели, да почувствуваме што навистина значи топол дом за секое дете. Ромскиот ресурсен центар од 2018 година активно работи на подобрување на условите за домување за социјално загрозените семејства во општина Виница и општина Прилеп. Општина Шуто Оризари е исто дел од еден ваков поголем проект, каде што се инвестира во подобрување на условите за домување на ромските семејства. Она што е важно е да напоменеме дека ние преку овие два проекти успеавме да помогнеме на повеќе од 70 семејства да имаат подобри услови за домување. Реконструиравме околу 72 куќи во двете општини. Опфативме повеќе од 200 деца, каде што сега веќе живеат во многу подобри услови и имаат топол дом. Од таму дојде и иницијативата за овој настан. Заедно со Конект одлучивме да направиме еден ваков настан каде што ќе ја промовираме потребата од топол дом за секое дете. Навистина овие акции се многу важни за да можеме, нели, да ја вклучиме самата заедница да ги решава сопствените проблеми. Тука повеќе акцент можеме да дадеме на одговорноста на нас како Роми за ромската заедница, отколку хуманоста или донирањето.